Да, во септември ќе има учебници. За основно, за сите ќе има учебници, за седмо најголем дел ќе ги имаат. А тие кои ќе ги немаат, ќе бидат за изучување на странски јазик. Но тоа нема да биде проблем, бидејќи министерката објаснува дека децата учат јазици од серии. Таа вели дека поентата е да разбираат и зборуваат, а не да учат граматика. Жив е јазикот, знаете, децата и од сериите почнуваат да го учат. Поентата е да разбираат и да зборуваат, не да учат граматика на страниот за нив јазик, именки, заменки и така натаму. Сметам дека тоа нема да биде никаков проблем, а следната година ќе го имаме и тоа. Учебници ќе добијат и учениците во седмо одделение, но по стара програма. Да, за седмо се печатат по стара програма, затоа што ние новите програми ги ставивме на јавна расправа и поради големото незадоволство од сите чинители во образованието ги ставивме на јавна расправа за да можеме да ги усвоиме забелешките кои ги имаат генерално наставниците, но и родителите, за да направиме програмата поприфатлива за учениците. Па и за наставниците, тие се оние кои ги поучуваат учениците. Министерката соопшти и дека се укинува пролетниот распуст откако Министерството за образование и наука во јули спровело анкета. Министерката соопшти дека до крајот на годинава не се предвидени пари за зголемување на платите на образовниот кадар. Следно покачување ќе биде во март следната година и тоа за околу 12%. Предходната власт најавуваше дека во септември наставниот кадар ќе добие покачување на платите за 23%, но актуелната министерка вели дека сега за тоа пари нема.